Во петте основни училишта во Кочани за новата учебна година треба да се запишат околу 370 ученици во прво одделение. Тоа претставува минимално опаѓање во споредба со лани. Во однос на запишаните првачиња од пред една деценија пак, бројот е помал за околу 20 одсто. Учениците кои прв пат треба да тргнат на училиште се планирани според евиденцијата од книгата на родените во Управата за водење матични книги, а потоа се прави и споредба со податоците од Одделот за вакцинации во Центарот за јавно здравје. Искуството на училишните педагошки служби покажува дека уписот на евидентирани не се исполнува целосно, односно има потфрлање за околу една петина, што значи дека намалувањето за 10 години е околу 40 одсто. Според реонизацијата во однос на местото на живеење, најмногу првачиња, вкупно 142, треба да се запишат во Основното училиште Свети Кирил и Методиј. Тие ќе бидат распределени во четири паралелки во централното и две во подрачните училишта. Во Основното училиште Никола Карев пак планирани се места за 77 нови првачиња, и тоа во пет паралелки, од кои две се во подрачните објекти. Во Основното училиште Раде Кратовче пак се очекуваат 56 ученици во прво одделение, кои треба да бидат распределени во три паралелки. Најмалку првачиња, вкупно 33, ќе има во Основното училиште Крсте Петков Мисирков во Оризари. Денес, 5 мај, започнуваме со упис на првачињата во нашето училиште, нашите ученици кои припаѓаат под реонот кај нас. Значи, оваа година имаме негде околу 63-4 наши ученици кои припаѓаат кај нас, како што кажав, и се надевам дека децата ќе се чувствуваат и како и секогаш во нашето училиште пријатно и ние стоиме секогаш зад нив. Воедно повикувам, значи, уписот да и за родителите, значи, да си дојдат во предвиденото време. Сите имаат добиено, се поканети уредно и приемот ќе се врши, значи, како по закон кај стручната служба. Јас се викам Надија Стојкова и ќе учам во Марина Попивани. Кој одделение? Прво одделение. Бројот на реално запишани ученици во прво одделение ќе биде помал, затоа што во евиденцијата се опфатени и семејства кои повеќе години живеат во странство или во други градови, а во матичната служба во Кочани е евидентирано раѓањето на нивните деца. Намалувањето на бројот на првачиња во некои училишта реално наметнува формирање на една или најмногу две паралелки во прво одделение. За сега нема најави дали тоа ќе се спроведе за претстојната учебна година. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.